Почитувани граѓанки и граѓани, Белата палата зад мене е седиште на партија во стечај која тоне во долгови. Недоматинското и расипничко работење на оваа партија доведе до блокирани сметки и замрзнат имот. Извршителите тропнаа на вратата на ВМРО-ДПМН поради неплатени долгови, направени за околу 270 уметнички слики во позлатени рамки со мотиви на поранешното криминално раководство на оваа партија. Луксузот во овој бел дворец завршува како и секое криминално луксузирање. Почитувани, во времето кога оваа партија 11 години се богатеше и се расфрлаше со државните пари, граѓаните беа соочени со сиромаштија и борба за обстанок. Раководството на ВМРО-ДПМН, предводено од губитникот Мицкоски, покажува неспособност за менаџирање на собствените средства. И денес, без срам и перде, овие расипници и недоматини се уште имаат амбиции да ја водат државата и да располагаат со државниот буџет. Но покрај таквите амбиции, ВМРО-ДПМН треба да даде одговор и на прашањето каде се парите, дали и во чии џебови завршиле. Особено што политичките партии добиваат и буџетски средства, пари од државата како помош во работата. Оваа партија, која важеше за најбогата партија во Европа, денес тоне во долгови, затоа што Мицкоски е неспособен. Граѓаните веќе го препознаа расипничкиот однос на Мицкоски и ВМРО-ДПМН и затоа губат на избори и ќе останат длабоко во опозиција. Ви благодарам.